I zdravo, dragi gledači, ja sam Marko Ljepkov na Kiko Meko kanalu. Odavno nemam snimano, imao test dvo učilište, učiv i bev zafaten sekoj den odam na futbol i zato je dvojna do vreme da snimam sa Matej. Pozaj je Matej i danas kad ti probavame nekoj trikovi. So, tak. Koji jedan drže, drug ma. Igram i lizgame na jošički koji prv ke ma. Lizgame. Možički. Ja prv, jas prv ma. Дека видов еден коментар да ви викам Марковци и вие продолжите како да ви викам. Значи овако, Марковци или Теко Мековци, колко од вас, колко има повеќе, ја така ќе ви викам. И сега јас прв почнем. Кај ќе пробам со неговата топка на Матеј да дам кош. Со нога. Камермане, мене ме снимај на кошу. Да, малко. Не, ове. Еве, има Матеј да избереш две топки. Дај камерата на мен. Звук.